Учениците од подрачното училиште на Јордан Хаџи Константинов Џинот во Башино село денеска учаа за професијата пожарникар. Кој е бројот на територијалната противпожарна единица? Што треба да се направи во случај на пожар? Како се ракува со противпожарен апарат? Ова беа дел од работите кои дечињата има можност да ги слушнат од велешките пожарникари. Се она што го видоа и слушнаа во противпожарната единица е само на дополнување на информациите кои ги слушнале предходно од наставниците и родителите. Јас научив дека пожарникарите имаат посебни простории. Имаат просторија за одмор, имаат просторија за спремање на пожарникарите, имаат звончиња и... Кога ќе пораснеш, дали сакаш да бидеш пожарникар? Да. Јас денеска за пожарникарите научив многу нешта. Научив дека тие имаат посебни простории, имаат звончиња во кои што командирот, тој што има главен, стискаат на звончето и сите пожарникари се информирани и тие веднаш одат во... Одат каде што има пожар. Јас научив дека ти имаат своја опрема која што може со неа да влезат и во пожар, каде што негде има пожар. Тие првен ги спасуваат децата што имаат потреба. Тие ги спасуваат луѓето. Ние кога имаме на некој место пожар, ние треба да се јавиме на бројот 193. Ако видиме негде пожар, дека треба да се јавиме на 193 и да речиме дека има пожар на која улица и каде. Од противпожарната единица вела дека ваквите активности се на дополнување на едукацијата која пожарникарите ја вршат во сите јавни институции. Сепак сметаат дека од можно големо значење е децата уште од најмала возраст да знаат како треба да постапат при евентуални случаи на пожар. Им ги објасниме нашите работни нели моменти од пристигнување на работа до завршување на нашата смена, дека 24 сата противпожарната единица действува на територијата на општина Велес и Градско и Чашка и дека начинот како го поминуваме еден работен ден. Со тоа и ги едуциравме како да се јават нели на телефон за да пријават пожар и како да се престават за да биде сериозност кон настапувањето кон нашата институција. Тоа видов дека и самите деца го сватија дека сепак е некоја хуманитарна нели противпожарна единица каде што действува и им помага на сите луѓе. Децата сватија дека ние сме во интерес нивни да ги заштитиме материјалните добри, нивните животи. Пожарникарите од Велешката единица се потрудија на најдобар начин да им објаснат на децата кои се обврските на пожарникарите и како граѓаните можат да помогнат тие успешно да функционираат и да спасуваат луѓе и материјални добра.